Заврши дведецениската неизвестност на 30-тина семејства, припадници на армијата, иако половина живот, дел од војниците го минале во становите кои им ги доделила државата, поради законските спреги и поделба на тогашните републики, им била скратена можноста да се стекнат со право на собственост. Откако лани се донесе закон, се создаде можност, па денеска тие конечно добија договори. Корисниците на станови ја поздравија одлуката на Министерството за одбрана и за транспорт и врски и порачаа дека денешниот е ден кога им се решава едно крупно животно прашање. Како самохран родител во овој стан одгледа три деца и сега тука доаѓаат и внуци, трчаат и се играат и донесуваат смеја и радост во нашиот живот. Посакувам сите ние и во тие станови да дочекаме и правнуци. Ова е наистина еден од најубавите моменти во нашите животи. Министерката за одбрана Петровска истакна дека секој војник е подеднакво вреден и не постои дискриминација меѓу војниците. Ова прашање, како што беше и предходно споменато, беше отворено повеќе од 20 години, што за корисниците на становите значеше неизвестност, понекогаш страф, празни зборови и неисполнети ветувања. Министерството секогаш ќе биде ваша поддршка. Ви честитам. Сега сте свои на своето. Согласно законот, право на откуп имаат лица кои имаат решение за доделување на користење на станови кои се државјани на Македонија, лица вработени во Министерството за одбрана или АРМА, како и лица кои по пат на спогодба помеѓу Министерството за одбрана и друго правно лице, засновале работен однос кај друг работодавач, но биле вработени 10 години во армијата, како и лица кои имаат документ за поседување, иако корисникот е починат. Би сакал да појаснам дека се работи за закон кој што е донесен во собранието во 2021 година, а се однесува на лица вработени во Министерството за одбрана и армијата на Република Северна Македонија или поранешни вработени да може да ги откупат становите доделени од поранешната ЈНА, станови кои им биле доделени на користење на овие лица без претходно да може да се стекнат со право на собственост. На припадниците на армијата кои немале можност да добијат стан од овој фонд, државата им исплаќа месечен стан бе на доместок од 9000 денари.